стари лица. Хуманост на тема фузија на старосните граници преку проектот Големи и Мали. Здраво, Саше, за те. Здраво. Од каде потекне идејата за еден ваков, јас би рекла, необичен начин да се спојат старите лица и децата? Па, прецесно, ние работиме со стари лица. Значи, нашата таргет група се старите лица и една идеја ваква ни доаѓа во креативни моменти. Значи, често ни се случува на работа да имаме некои креативни моменти, кои што ги запишуваме на лист харти или пак ги, ако се добри за спроведување, за изработка, сметаме дека би можеле онака соодветно да, добро да ги изработиме, го претвараме во проект. Како што и овај нели наш креативна мисла претворена во проект, тоа е проектот Големи и Мали. И како таква идеја, значи како сработен проект, им се допадна доста на нашите финансиски поддржувачи, тоа се Холандска амбасада. И од јануари ова година нели почна со реализација. Така, да ни кажеш каде се спроведуваше, која е самата цел на ваквиот проект? Па, ние започнахме од јануари, значи сега сме веќе во третиот месец на реализација на овој проект или сме поминале вкупно 4 работилници и овој месец уште 2, значи 6 работилници. Целта на овој проект е негување на традиционалната вредност, а во едно и јакнење на социјалната врска помеѓу старите лица и малите деца. Иначе овој проект се реализира во две општини, значи во Градинки, во 25 мај во општина Газибаба и Градинките Снежана во општина Чаир. На кој начин се реализира самиот проект? Како ви е замислен? Какво е тоа дружење на старите лица со дечињата? Па самиот проект се реализира, значи претходно ни имавме или дадено и едно сообштение околу лицата, старите физички активни стари лица на 65 години, доколку сакат и сметат дека би зазели учество во овој проект, се пријавуваат на нашите телефони, кои што е сега можеме да ги спомнеме. Тоа се 245-5277. И... Ева, гледаме веќе како тоа изгледа. Да, ова се почетните работилници, каде што еве, може да видат и самите гледачи, значи, дружењето на старите лица и децата и тоа се тематски работилници кои што беа опфатени во месец јануари и февруари, кои што заеднички нели старите лица и децата ги изработуваат тие дали се работи за групни пейзажи или пак работилници во изработка на предмети кои што понатака нели ги поклонуваат на своите најблиски. Одлично. И кои се темите на кои што се дискутира или се работи во работилниците? Па во месец јануари беа обфатени тематски работилници со тема зима, а во месец февруари беше обфатена темата љубов. Значи во зимата беше правен еден групен пейзаж и значи имаше дискусија околу тоа што значи зимата за децата или пак за старите лица. Додека во февруари, како што кажав, беше опфатена темата љубов и тука исто така дебатиравме на тоа што представува љубовта кај самите деца и кај старите лица, кои се тие што за нив представуваат нешто што ги освојува, значи кои им се најблиски во до нивното срце, значи кои фактички ги сакат најмногу. Така. Ќе ги повикаме и гледачите да се вклучат затоа што ова е навистина интересен проект, навистина ќе ни интересира нивното мислење, посебно ако се работи за лице кое што сака да се вклучи во нешто вакво. Да те прашам, Саше, значи кажавме во кој подрачја се реализира проектот, меѓутоа како падна одлуката токму овие општини и токму овие градинки да се вклучат? Па бидејќи соопштина Газибаба или соопштина Газибаба и општина Чаир имаме подпишано меморандуми за соработка и кои тие се на некој начин и наши поддржувачи во сите наши активности. Бидејќи претходно со еден пилот проект беше опфатена општина Аеродром, сега ги опфативме општината Чаир и општината Газибаба. Се со цел да нели дел од нашите активности се спроведат и во овие општини. Меѓутоа не значи дека старите од другите општини не можат да бидат опфатени со самиот проект, значи без разлика од кој општина да се старите лица ние ги опфаќаме, значи ги се договараме околу времето и датата на самата работилница, потоа имаме наш превоз кој што се носат нели старите лица во самите градинки, двочасовно дружење на старите лица со децата, заеднички ручек на децата и старите лица и понатаму се враќаме пак назад. Одлично. Имаме едно телефонско јавување да видиме за што станува збор. Добар ден, кој ни се јавува?
Добар ден. Повелете. Се јавува гледачка од Скопје, Фанчар на телефон. Ве поздравувам вас како водител и гостинот и сите овој гледачи на вашиот канал. Благодарам од нивно име. Честитки по повод вашата емисија и не само ова, него и сите што ги прикажувате. Навистина се прекрасни. Благодар. Од сите области, од сите теми. А посебно ова од социјалната сфера. Значи, за големите и малите, еден голем плюс од моја страна и би сакала ова да продолжи и за соработка се разбира, а пошто јас како невработено лице би сакала еве да имам свој допринос во ова, а воедно и да ме исполни на некој начин со прекрасна убавина со тие дружења, комуникации, како со помалите, така и со повозрасните. Па би сакала едноставно да прашам како може да се исконтактира со господинот Сашо и на кој начин тоа може да се реализира. Така, ви благодарам што се вклучивте во разговорот и за убавите зборови. Ви кажа Саше, уште еднаш ќе го повториме телефонскиот број на кој можат да ве најдат? Па ја прице, би се заблагодарил за позитивните зборови. Значи, тие може да се јави, господијата може да се јави на нашиот телефон 245-5277. Ние, кај што ќе го остави, значи, својот телефон за контакт, понатака ние со секоја работилница би ја известиле, значи, сега моментално во месец март се на 11 и на 18 би се договорил околу времето, значи, од местото од каде што се тргнува кон самите градинки, така да, доколку, како што кажа, е заинтересирана за едно вакво дружење, ја верувам дека тоа ќе биде прекрасно дружење, без разлика дали тоа со децата. Сепак, тука се и старите лица кои што се опфатени со дел од работилница, значи, секој работилница ги опфакеме по 10 стари лица, и на некој начин се врсници кои што сепак нели би дошло добро едно дружење со самите стари лица од таа група. Еве, има интерес повторно, имаме гледач на линија. Добар ден, кој ни се јавува? Ало, добар ден. Добар ден. Можам само да ви кажам, човекот што е пред вас, Сашко, многу го поздравувам. Едно створење што не постои во земја, значи што позитивна енергија. Он знае со кој разговара, мислам позитивен, не виде. Загрижен за старите луѓе, а воедно се и програма што е проведува со децава, се најде он самиот во таа негова работа. И му посакувам многу, многу успех, многу голема среќа да го прати во животот. Поздрав од Верче. Благодарам. Убаво е ова да се слушне, Саше. Да, сепак е убаво се слушне. Ние предходно, пред да почнеме со емисијата, кажавме дека сепак постои нешто, некоја карма која што луѓето нели понатака ја спроведуваат. Сметам дека предходно, значи, моето работно искуство беше со старите лица, а и со ова, со нашата организација понатаму работиме со старите лица, така да сметам дека дружењето со старите лица ќе продолжи понатаму, да сепак чест да се работи со овие стари лица, не само со да им пружите помош, него можете доста многу да научите од нив. Така.